Гарантираме еднакви услови за живот и во градот и во селата. Сите граѓани се исти и имаат еднакви права. Ние гарантираме инфраструктурна преродба на Битола, сега и веднаш. За руралните средини во поранешните општини Бистрица, Кукуречани и Цапари, општината ќе има загарантиран годишен буџет, односно граѓаните сами ќе ги одредуваат приоритетите за тоа кој проект, во кое населено место и во која година ќе биде имплементиран. За Долно Оризари гарантираме изградба на инфраструктура и улична мрежа низ селото, како и улично осветлување од Цермат до мостот во Долно Оризари со бележење на велосипедска патека, како и нова училишна спортска сала. Во Горно Оризари гарантираме завршување на локалниот пат село Крклино – Горно Оризари, гарантираме изградба на улицата Стара Чешма кај Плимонт и изградба на улицата Васил Брклески. За Кравари гарантираме реконструкција на спортско игралиште и средување на инфраструктурата на сите улици. За Лавци гарантираме проширување на патот со замена на тампонот од банкините со камена коцка и чистење на каналите по должината на локалниот пат од двете страни и изградба на улично осветлување по должината на локалниот пат до селото. За Буково гарантираме проширување на локалниот пат, изградба и покривање на каналите покрај патот, изградба на секундарна канализациона мрежа низ селото. За селото Цапари гарантираме реконструкција на патот до текстилната фабрика. За Логоварди гарантираме изградба на улична мрежа низ селото. Гарантираме реконструкција на локалниот пат за село Дихово и изградба на комплетна инфраструктура на локалниот пат за село Брусник. Во Братиндол гарантираме изградба на спортско игралиште во рамките на училишниот двор. Почитувани, заедно влеговме во оваа борба за подобри и еднакви услови за живот на сите граѓани во општина Битола. 31 октомври да го заокружиме со победа и да работиме.